вечер и добре дојдовте во последното издание на филмскиот магазин Филмополис на ТВ Телма за оваа година. Како што е ред, најплодната филмска година кај нас, што одамна не се случило, ја испраќаме со комплетен преглед на она што не преокупираше на домашен филмски план изминативе 12 месеци. 5 целовечерни филмови и неколку интересни кратки остварувања е билансот за 2004 година, што е завидна бројка достојна за почит. И пред да влеземе во светот на македонскиот филм за последен пат оваа година, би изнел пар констатации. Позитивната е онаа интересна тенденција и нов момент во домашниот филм, желбата на нашите автори за снимање на филмови во кои децата се носители на главните улоги. Негативната пак е негрижата за релевантно представување на филмовите на домашно тло, како последица на форсирањето на фестивалскиот живот на филмовите, што и не е толку лошо, но сепак тие се прават за публиката, посебно за она од каде доаѓа филмот, веројатно публика со наистинчен суд за она што значи домашно остварување. Океј, одиме со прегледот. Во почетокот на овој век, Македонија уште се наоѓаше под владењето на Турската империја. Но народот водеше борба за слобода, спремајки се за вооружено востание. Меѓу многобројните борци се наоѓаше една група млади патриоти кои се бореа за слободата на својата земја на еден поособен начин. Прегледот на македонските филмови во 2004 година го започнуваме со два краткометражни филмови. Краткиот филм на сценаристот и режисер Игор Иванов Изи, Бубачки, на почетокот од годината влезе во конкуренција со уште 15 други наслови на престижниот Берлински филмски фестивал. Иако не доби награда, Бубачки со тој багаж зад себе учества во официјалната конкуренција на еден од најголемите светски филмски фестивали, успеа да се прикажува уште на неколку други престижни фестивали. Од сите тие настапи го издвојуваме оној на фестивалот во Санкт Петербург, каде Бубачки ја доби специјалната награда на жирито. Таа идеја се појави многу едноставно, како реминисценција, како сеќавање на нешто што се случува во детството. Бубачките како метафора на еден изгубен свет, илузорен свет, нешто што го имаме само кога сме деца, а потоа тој исчезнува и колку и да се трудиме да го вратиме назад, тешко оди. Кога сме деца, единствено тогаш можеме да градиме такви илузорни светови, да живееме во нив, да бидат вистина за нас. И едноставно, кога си дете, си уметник по дефиниција, нема потреба да се бавиш со уметност и живееш внатре во тоа. Бубачки, за разлика од претходните експериментални обиди на Изи, е класичен филм кој во 15 минути ја раскажува приказната за едно аутистично дете кој е дел од едно разрушено семејство. Непретенциозниот пристап и провокативниот внатрешен ритам на филмот му овозможија на Бубачки да го најде своето место меѓу фестивалската публика низ светот. Вториот краток филм, овој пат документарен, што исто така учествуваше на неколку фестивали за краток игран и документарен филм, е списокот на Тони Манџа на режисерот Марија Џиџева. По наградата за документарен филм на фестивалот Балкан Блек Бокс во Германија, каде уште една награда доби и анимираниот филм Облици на Страхил Темов, списокот на Тони Манџа имаше успешни проекции и на Битолскиот филмски фестивал Браќа Манаки, како и на 10-тото јубилејно издание на фестивалот во Сараево. Може ме направи тие што ги убив некој и некој се уште се живи. Тие ме не доведе тој степен јас да бидам монстр, да бидам крвен убиец. Од нигде никаде се случува млад малолетен затвореник да излезе од затвор, да избега од затвор
И на сред бел ден да убие двајца, обиди за убиство на уште двајца, да има потера со хеликоптери, со полицајци по него. Кога слушам хеликоптер, пррррр, и гледам како поминат специјалците. Контраверзната приказна за локалниот херој Тони Манџа, со која беше преокупирана гевгелиската па и македонската јавност, Марија со интелигентен пристап ја претвора во исповед на самиот Тони, како и на сите оние кои директно или индиректно се вклучени во неговата приказна. Овој документарен филм на Џиџева ја финишираше 2004 со прикажување и во Музеот на модерна уметност МоМА во Њујорк. Тнгр, сваѓаш? А прегледот на целовечерните македонски филмови, кои својата промоција ја доживеа во оваа 2004 година, го започнуваме со филмот кој, за жал, не успеавме да го видиме на домашен терен. Со работен наслов Години на надеж, а потоа официјално Илузија, филмот на Свето Заристевски својата премиера ја доживеа на филмскиот фестивал во Торонто, предизвикувајќи внимание како кај публиката, така и кај критичарите. Приказната за малиот Марко, снимана во околината на Велес, е исполнета со сите оние елементи со кои едно 13-годишно дете е окупирано, пред се со желбата за идентификација и љубопитноста да се види што има од другата страна на огледалото. Година надеж, иако првиот наслов ја лепи публиката на коментар на она што нас не се случува денес, нешто што друго, што е многу поинтересно за публиката надвор од Македонија, е точно тоа дека станува збор за едно момче од 13 години во неговите преломни години или во годините на надеж, значи она што е пред матура. По премиерата на филмскиот фестивал во Торонто, Илузија беше најавен дека македонската премиера, па макар и фестивалска, ќе ја доживее на филмскиот фестивал Браќа Манаки во Битола, но тоа не се случи. Затоа Илузија имаше дури 3 проекции во соседството на филмскиот фестивал во Солун, каде доби позитивни критики. Останува да видиме дали воопшто Илузија ќе се прикажува на редовниот репертоар во нашите кина или тоа ќе остане само илузија. Вториот целовечерен филм на режисерот Антонио Митрически, како Лош сон. Добив прекрасни пораки, прекрасни, гениален е филмот, антологија, антолошки филм и така натака. Антонио имаш прекрасен носец за убавина, за слика и така натака. По премиерата следуваа учества на уште неколку значајни филмски фестивали и во текот на оваа 2004 година. Како Лош сон влегува во овој преглед затоа што својата премиера во Македонија ја имаше оваа есен, пошто беше неколку недели на репертоарот на кината во земјава. Ова е тежок арт филм, како Лош сон. Тој филм кој е жесток, како што кажа критичарите од Монтреал, кој знае да мава, знае да те фати, а може да те остави и равнодушен. I didn't come here to mess with the people like you. Do you hear me? I have my own plans. Yes, you are a motherfucker.
Режисерот Митричевски уште со својот прв филм Преку езерото покажа дека е исклучителен визуелист, соработувајќи со директори на фотографија кои навистина значат во Европа. Сепак, недоволната конзистентност на сценариото, како и пропустите во работата со актерите, му одземаат на филмот здив, за тој да биде комплетно авторско дело. Се надеваме дека овие недостатоци Митричевски ќе ги надополни во следниот филм, чие снимање го најави за следната 2005 година. And of course, you must not forget the horse. Филмот Како убив светец на режисерот Теона Митевска имаше можеби најдобра маркетиншка кампања досега за еден македонски наслов. Радио и ТВ реклами, флаери во дневните весници, знаменциња по улиците низ градот, токму онака како што треба да се изрекламира промоцијата на еден моќен медиум како што е филмското дело. Како убив светец, својата премиера ја доживеа на филмскиот фестивал во Ротердам, каде се прикажуваат филмови на млади автори. Својата одисеја ја продолжи на фестивал во Австрија, како и на неколку други значајни фестивали, за најголемиот успех да го постигне на Сараевскиот филмски фестивал, каде главниот актер во филмот, Милан Тоциновски, ја доби наградата за најдобар машки актер. Педерчено смрливо тема, Смелиот обид на Митевска да се коментираат актуелните настани кај нас на социјален и политички план најде на поделени мислења. Тоа вообичаено значи дека филмот е квалитетен, бидејќи во никој случај не ве остава рамнодушен. Меѓутоа, слабостите во сценарието, како и недефинираниот режисерски пристап се недостатоците и на овој филм. Доволни си да мајка. Dopo la seconda guerra mondiale, la Macedonia faceva parte della Jugoslavia di Tito. Un periodo storico importante, governo del proletariato, tutto ideologico. Un ambiente troppo limitato per un uomo dinamico come mio padre Vitomir. По заедничкото деби на големото платно со Александар Поповски со филмот Збогум на 20-тиот век, режисерот Дарко Митревски оваа година го сними својот втор долгометражен филм, насловен Балкан Кан. Неговата премиера се најавуваше за неколку филмски фестивали во текот на оваа година, но од разноразни причини тоа не се случи. Сепак, ако се биде во ред, Балкан Кан ќе биде дел од Берлинскиот филмски фестивал во февруари следната година. È così deserto come nella legge della corte. Quando Chapaugan arriva in Messico a vendicare suo padre Enrique. Филмот својата предпремиера ја доживеа минатата среда во киното Милениум. Работен во македонско-италијанска копродукција, Балкан Кан, како што вели самиот автор, го содржи мирисот на Балканот, меѓутоа приказната е универзална, за да може да ја разберат и гледачите од Норвешка, на пример. Vitomir e Serafim erano piccoli Cesari. Si vestivano meglio di Fred Buscaglione e picchiavano più forte di Rocky Marciano. Верувам јас и во фестивали, верувам и во награди, верувам и во убави критики, но најмногу верувам кога салите се полни и кога публиката доаѓа да го гледа филмот и кога таа го кажува финалниот збор. Османе! Ако не пуштиш воду, постраќу ти се на сред џамије! Во таа смисла Балкан Кан е комерцијален филм. Црклучете одвеđi јебе вас, неоправе! Црна комедија која што некаде при крајот измамува солзи, ама завршува со хепи енд. Crna srca, crna lica! Gdje si Luka da ustaneš? Собирајќи некои од најзначајните имиња од балканската актерска сцена, со директорот на фотографија Суки Меденчевиќ и низ музиката на Кирил Џајковски, Балкан Кан представува жанр за себе, кој се надеваме дека набрзо ќе го гледаме и во нашите кина, бидејќи нели тој е наменет пред се на публиката. И хубаво да си искарате на морето.
Овој преглед на македонските филмови во 2004 го завршуваме со официјалниот македонски кандидат за Оскар, Големата вода на режисерот Иво Трајков. Токму во лобирањето кај членовите на Американската филмска академија беше насочена целата енергија околу овој филм и со право, бидејќи станува збор за едно, ако не совршено, тогаш во многу нешта комплетно филмско остварување. Ние направивме многу едноставна работа. Одбравме неколку луѓе од филмскиот бизнис во Америка, кои што се и од најразлични струки, продуценти, режисери, монтажери. Само една работа ги исполнуваше, сите се членови на академијата. Им рековме, еве ние направивме филм, ако би сакале да го погледнете, да го кажете вашето лично мислење. И они нивното лично мислење го изразија со писма кои што во кои што ги споменуваат токму тие работи, дека мислат дека тој филм има потенцијал и така натаму, што е одлично, тоа е супер. Македонската предпремиера филмот на Трајков ја доживеа во април, за есенва да се прикажува во киносали претежно во внатрешноста на Македонија. Во тој период, Големата вода го отвори и фестивалот на филмската камера Браќа Манаки, за да ја затвори оваа година со светска премиера на фестивалот на Американската филмска академија во Лос Анџелес во ноември. Масовните сцени со над 350 деца, прекрасната фотографија на Суки Меденчевиќ, креативни режисерски решенија, континуираното градење на ликовите и пред се одличното одигрување на двата детски ликови во филмот се доволни параметри за добивање на конкурентен филмски производ. Иако пропратен со одредени финансиски проблеми, сепак Големата вода со својот квалитет исплива на површината, многумина предвидувајќи му убава иднина. You talking to me? You talking to me? You talking to me? Well, then who the hell else are you talking? You talking to me? Well, I'm the only one here. Иако не со драга волја, ја разбиваме доминацијата на домашните филмови со редовната рубрика Култна сцена. Во неа извадок од прекрасниот филм на легендарниот Микеланџело Антониони "Над облаците". Фраерот Џон Малковиќ во малото приморско градче е во потрага по нова љубов, сцена која е решена исклучиво визуелно со многу малку зборови. Само да напоменам дека овој филм Антониони го сними на 85 годишна возраст, подпомогнат од големиот почитувач на неговата работа, германскиот режисер Вим Вендерс. Posso ajudar-la? Just looking.
Повторно се враќаме на наша територија. Го видовме прегледот на македонски филмови за 2004, а што ќе се случува следната 2005 година. Предходните 2 месеца во Скопје и околината се снимаше новиот македонски филм Контакт во режија на Сергеј Станојковски. Се работи за остварување кое е првото кај нас што доби делумна финансиска помош од Европската филмска фондација Евроимаш. Гледаме дел од атмосферата за време на снимањето на филмот. Rolling, 36 take 5, first time. Акција! Господине? На 8 ноември падна првата клапа на новиот македонски филм со работен наслов Контакт на режисерот Сергеј Станојковски. 6 недели Скопје и околината беа предизвик за филмската екипа, начело со главните актери Никола Којо и Лабина Митевска. Покрај нив, во другите улоги настапуваат Емил Рубен, Весна Петрушевска, Петар Мирчевски, Владимир Ендровски, Бедија Беговска и други актери. Автор на сценариото покрај Станојковски е Гордан Михич, директор на фотографија е доајенот на југословенската кинематографија Томислав Пинтер, додека монтажата е на Андреа Пругнер од Чешка. Продуцент на филмот од македонска страна е Томи Салковски, а од германска Марчело Бусе. Инаку се работи за прв домашен филм кој е поддржан од Европската филмска фондација Евроимаш. Контакт е урбана љубовна приказна, со необичен спој на луѓе кои се сосема различни помеѓу себе, кои имаат сосема различни патишта во животот и кои спасот ќе го најдат токму едниот во другиот. Низ сето тоа провеува и моментната состојба на Балканот, осликана на специфичен начин. Последната клапа на филмот падна на 18 овој месец, пошто следува постпродукцијскиот период, а најавите велат дека Контакт ќе биде комплетно готов во мај следната година. To! Крајот на годината вообичаено е резервиран за номинациите за Златниот глобус, каде започнуваат да се кристализираат работите и за трката по Оскарите. Оваа година најмногу номинации добија филмовите на Мартин Скорсис и Александър Пейн. Последните неколку минути ви ги представуваме во Филмополис. Ladies and gentlemen, Howard Hughes. I care very much about aviation. Fastest man on the planet. Oh, marvelous. I'm not gonna believe this. Howard Hughes has bought TWA. Let's build a plane that flies above the weather. Across the country, across the world. If you do that, you could lose everything. Well, I won't. По епот Бандите на Њујорк, долго најавуваниот нов проект на режисерот Мартин Скорсис, Авиатичарот, конечно овој месец доживеа неколку интересни представувања пред публиката во неколку градови во Америка. Сето тоа на крај беше зачинето со 6 номинации за Златен глобус, што сигурно ги израдува продуцентите од филмската компанија Warner Brothers. Судејќи според ова, Авиатичарот веќе е еден и од главните конкуренти за Оскарите во март следната година. One of the main attributes is really his courage, his foresight, his innovation, but also his ability at times, maybe even to be detrimental against him, really was his pride, I think, and not being pushed around. You know, it doesn't matter whether it's head of another airline or the United States government. Welcome to Hollywood. I feel like a little adventure, Miss Hepburn. Do your worst, Mr. Hughes. I have heard some disquieting rumors about Mr. Hughes. I'd like to know everything there is to know. See, I want to learn what pleases you. Howard, you madman. You have to be very careful. My investigators have turned up a lot of dirt. You want to go to war with? Високобуџетниот Авиатичарот е приказна за американскиот билионер, индустријалист, филмски могул и пред се авантурист Хауард Хјуз, кој остави длабок печат во американската историја од било кој вид. Биографската драма ги реконструира настаните од досните 20 години од минатиот век, па се до 40-тите, епохата кога Хјуз продуцираше и режираше многу холивудски филмови, истовремено тестирајќи нови авиони кои самиот ги конструираше и произведуваше. They are touching things.
The deadline is now completely unrealistic. No, I want to see the blueprints again. Show me all the blueprints. Show me all the blueprints. Show me all the blueprints. I'll get a doctor. No one sees him like this. Sometimes I truly fear that I'm losing my mind. Приказната на Скорсис во добар дел од филмот се осврнува и на емотивниот живот на Јенкито Хјуз, кој имаше многу љубовни афери, меѓу кои беа и оние со дивата Ава Гарднер, улога на Кейт Бекинсейл и прекрасната Кетрин Хеберн, играна од Кейт Бланшет. You have to kind of give a nod to her screen persona and to what her fans love about her, and then you have to try and serve the script